Почитувани сограѓани, денес се навршуваат 1100 години од упокојувањето на Свети Климент Охридски. Оној кој е основоположник на македонскиот јазик, на македонската писменост. За жал, денес, на овој голем празник, во нашиот град имаме луѓе кои што ни упатуваат порака дека македонскиот јазик, македонската писменост, македонскиот народ треба да ги ставиме во позадина. Има луѓе кои што ни упатуваат порака точно од нашиот град, од срцето на Македонија, дека градот ќе ни го прават двојазичен. Затоа ве повикувам сите сограѓани, сите заедно да упатиме една јасна порака, дека нема да дозволиме Прилеп да биде двојазичен, дека нема да дозволиме Македонија да биде двојазична. Ние сме македонски народ кој што си ја сакаме државата, ја сакаме Македонија која што во наредните години мора да оди напред.